Националноосвободителната војна. Споменик на жртвите на фашистичкиот терор кај Камениот мост. Споменик релјеф пред зградата на Стопанската банка во Скопје. Споменик пред домот на младите МКЦ 25 мај. Споменик кај селото Моране. Споменик пирамида на паднати борци од селото Долно Нерези. Спомен плочи на Народно-ослободителната војна. Спомен плоча во село Вучидол. Спомен плоча во населбата Козле. Спомен плоча во Скопје на улица 222 број 27А. Спомен плоча во Скопје на улица Лјудвиг Гај 493 број 5. Спомен плоча во паркот во Ѓорче Петров. Спомен плоча кај браната на вештачкото езеро Матка на реката Треска. Спомен плоча во селото Зелениково. Спомен плоча во форма на пирамида на планината Китка во местноста Преслапка и планинарскиот дом. Спомен плоча во селото Говрлево. Спомен плоча во селото Чучер, поставена на куќата на која се родил Александар Урдаревски Станко. Спомен плоча на местото каде што се родила Невена Георгиева Дуња. Спомен плоча на старата железничка станица во Скопје, со која се одбележуваат настаните. Изградба на железничката линија Скопје-Солун во 1873-та и првата железничка станица 1940-та и катастрофалниот земјотрес од 26 јули 1963-та. Спомен плоча на една од зградите на Тутунскиот комбинат каде што од 11 до 20 март 1943 година биле затворени евреите од Македонија, а потоа депортирани. Спомен плоча на куќата во која се родила и живеела Вера Јоцик во селото Сингелич. Let's not